како допол на ова, многу експлицитно менеджерот на јавното предприятие кажа дека одговорноста за националните споменици, кој спомен конструирници и Менкова колиба, е заборавена од владата, бидејќи се оптеретени само со нивните споменици кои само припадаат на нивна историја. И од таа позиција сакам да надоврзам за шарената револуција. Секоја конференција за печат топ тема е шарената револуција. Шарената револуција не е привилегија на општината, ни па на партијата на која припаѓам, тоа е граѓанско движење кое како одраз на органскиот кенет на една корумпирана влада која владе 10 години, а врв на лицемерието е аболицијата на се што стори за 10 години на 56 високи функционери на извршната власт, централното раководство на ВМРО ДПМН е онова што го гледаме секојдневие. И тоа е најмалото зло што некоја улица или некој столб ќе бидат изфарбани, најголемото зло кое е последицата од 10 годишно владење и сега за да ја да го скриете срамот, да фокусирате јавно за една друга насока. Во таа позиција сакам да надополнам дека се оно што правиме во насока на чистење на диви депони, во однос на регулирање на сите оние еколошки закани кои во моментот се најавуваат во Куманово, добро заангажираните, нека извратете 10 години Куманово направи над 5-6 акции чистење диви депони. Меѓутоа, јас апелирам до политичките партии во Советот на Обштината да работиме на подигање на свеста за еколошкото влијание на човекот во средината, бидејќи не е доволно само да направиме акција и да ја чистиме, доволно и да го чуваме тоа. Гледате дека многу често после чистење на определена зона од диви депони многу брзо тие биват на полади. Што не се до комуналните редари, не се во можност да толку дисперзирана површина да може да вршат сигурна контрола, знаејќи дека најчесто во касните ноќни часови се истурат смет и даден шут на некои области. Пред се превентивата во однос на екологијата е значениот сегмент во зачувување на животната средина. И на крај, како на дополнување на излагањето, сакам да кажам дека без разлика што предприятието се соочува со големи потешкоти во однос на одржување на механизацијата, локалната самоуправа направи огромни напори во измејате неколку месеци, така да набавивме над 100 контейнери, нови овие корпи, големи петротонски, едно ново возило кое сега ќе пристигне за неколку недели и кое е веќе уплатено од поддршка на странските донатори во потек набавка на катерпилар еден за одржување на депонијата за цврст отпад и за неколку месеци најверојатно уште два нови смечари или возила со награда за од поголем габарит за изнесување на смет, така да некој начин ќе ублажиме тешката состојба на ово јавно предпријатие во однос на механизација. Планираме во наредниот период да ја поддржиме иницијативата за обновување на механизацијата, така да е можно да во наден период пристапиме кон една програма за обновување на возниот парк, со тоа што ќе ја подобриме крвната слика, би кажал, на механизацијата во самото јавно предпријатие, која е доста стара. Пред 8 години набавивме 5 камиони, предходно 30 години немаше набавено ни едно возило, имаме набавка на некои и донесени некои половни возила од донација, и на некој начин за еден град кој има над 18.000 домакинства корисници и препадници на правни лица, мислам дека е еден обим кој треба да се зајакне механизацијата. Но таа насока општината ќе даде логичка подршка, еве овие донации од мината заедница, неколку возила кои ќе стигнат во наредните недели и наредните месеци, гарантирам дека ќе ја подобри услугата на граѓаните, апелирам до трпение, а денеска со јапонската влада преко JICA работиме на еден проект за имплементација на чистење комплетно и санација на главната депонија, така да ќе имаме еден период каде мимо нашата
нашето делување со механизација, ќе имаме и едукативни периоди каде ќе мораме да го дигнеме, како што милува да кажат опозицијата на локално ниво од ВМРО, да поне зелено и чисто комано, тоа е мојот императив, секој сум се зелал за тоа.